Dragano, не ми пиши, ќе те јебум фац. Како може една личност да ти смени живот? Од надвор физички си среќен, на внатре за се ти е криво. Душевно сум оштетен, па памтам се шо било. Светот не е розев, пошо мене се ми е сиво. Како може една личност да ти смени живот? Од надвор физички си среќен, на внатре за се ти е криво. Душевно сум оштетен, па памтам се шо било. Светот не е розев, пошо мене се ми е сиво. Дај ми запалка и бензин да си играм. Валјда болката со оган ќе ја здивнам. Верувај, не можеш толку далеку да размислиш. Колку сум повреден, не можеш ни да запазиш. Што да кажам, имам нова тетоважа. Не јадам со денови, симнувам килажа. Не сум на диета, само моите ги лажам. Меѓу четири ѕида изгледам ко будала. Песните што ги пишам, некои не можат ни да ги сватат. Зашо секад добрите фаци највеќе патат? Фамилии плачат, пошо животи се кратат. Не сум навикнат на среќа, сакам болките да ми се вратат. Како може една личност да ти смени живот? Од надвор физички си среќен, на внатре за се ти е криво. Душевно сум оштетен, па памтам се шо било. Светот не е розев, пошо мене се ми е сиво. Како може една личност да ти смени живот? Од надвор физички си среќен, на внатре за се ти е криво. Душевно сум оштетен, па памтам се шо било. Светот не е розев, пошо мене се ми е сиво. Баш се. Баш се. Баш се. Баш се. Кога еднаш ќе си смениш мислење за тебе општо као појава и кога ќе размислиш подлабоко за личноста што те променило у таа личност што сеа си, нема да бидеш истата личност што си бил до сеа. Размисли два пати.